Dobar den, dragi učenici. Dobrodojde v tevo e-učilnica. Ja sam Virča Petrova, nastavnik po fizika v osnovno učilište Živko Brekovski. Cijelta nove video zapise da nauči me za pritisok kaj gasovite, koja nastavna jedinica se izučiva v 9 odelenije po predmetot fizika. Na početok, za da dojdime do pritisok kaj gasovite, potrebno je da povtorime za pritisok koje što je izučeno prethodno, to jest da mora da znajeme za pritisok za da može da odime ponetamo. Zaradi ta cel će povtorimo preko prašanja, za to je vi se potrebni tetradka i molif. Znači, ogledate prašanjete i odgovarate v tetradka. Prvo to prašanje što je pritisok. Če zapišuvate definicija za pritisok. Pritisok je fizička veličina koja opišuva kolkava sila действува на единица площина. Кога се создава притисок, второто прашање? Значи, првото беше дефиниција за притисок, сега да видиме кога се создава притисок. Притисок се создава кога сила действува нормално на одредена површина. Третото прашање, која е ознаката за физичката величина притисок? Значи, со што би ја означили физичката величина притисок? Физичката величина притисок се означува со малата буква П од латиничната азбука. Како се пресметува притисок, значи ни треба формула за пресметување притисок, која што формула произлегува од самата дефиниција. Притисок е физичка величина која опишува колкава сила действува на единица площина. Од тука формулата е P еднакво на F врз S, значи колкава сила действува на единица площина. F е ознака за сила, S е площина. Сега со од оваа формула да видиме како се означува мерната единица за притисок. Или која е мерната единица за притисок. Ако не ви текнува која е мерната единица за притисок, изведете во формулата, заменете мерна единица за сила, мерна единица за площина, тоа би било мерна единица за сила Ньютон, мерна единица за площина метар квадрате, а тоа е еднакво на 1 паскал. Значи, мерна единица за притисок е паскал, кој што е еднаков на Ньютон врз метар квадрате. Или уште во пракса се користи и мерната единица бар. Е, сега да видиме за притисок кај гасовите. Тоа беше општо за притисок, сега да видиме за притисок кај гасовите. Молекулите од гасот се во постојано хаотично движење во сите насоки. Токму поради тоа движење се јавува и притисок на гасовите. Збирот од силите од сите молекули од гасот кои удираат во една површина го дава притисокот на гасот врз површината која што ја допира гасот. За да надуваме балон или да напумпаме топка, потребно е да внесеме воздух во балонот и во топката. Балонот се шири затоа што притисокот на воздухот од внатрешната страна на балонот е поголем отколку од надворешната страна. Кога дуваме балон, ствараме воздушен притисок во нашите бели дробови поголем отколку притисокот во балонот и на тој начин внесуваме воздух во него. Како балонот расте, притисокот се зголемува внатре во балонот и се ние се потешко да го дуваме понатаму. Воздухот околу нас секогаш врши притисок врз нашето тело, меѓутоа тоа ние не го чувствуваме, се до одредена надморска височина. Притисокот на воздухот го нарекуваме атмосферски притисок. Атмосферскиот притисок е најголем на морското ниво. Земјината атмосфера се протега до одредена височина. Кога се искачуваме на планина, височината на воздушниот столб над нашите глави се намалува, поради што со зголемувањето на надморската височина воздушниот притисок се намалува. Густината на воздухот исто така се намалува, така што веќе на над 7000 метри надморска висина потребно е да се користи кислород и тогаш е отежнато, бидејќи се потешко може да дишиме, отежнато и одењето. Рековна дека мерна единица за притисок е паскал. Името на мерната единица е во чест на физичарот Блез Паскал, кој што е француски математичар, физичар и филозоф. Изучувањето на својствата на течностите и гасовите почнува точно со Паскаловиот закон, кој гласи:
Во затворените течности или гасови, дејството на надворешната сила се пренесува на сите страни подеднакво. Пример за демонстрација на Паскаловиот закон кај гасовите ни е многу едноставен, кој што вие дома исто така може да го пробате, да се уверите кај стварно така. Дуваме еден балон и го врзуваме, а потоа тој истиот балон го притискаме со двете раце од страните, така што ќе видиме дека балонот се деформира подеднакво на сите страни, од што заклучуваме дека дејството на надворешната сила се пренесува на сите страни подеднакво. Се пробајте го дома и уверете се. Притисокот на гасовите може да го објасниме и со корпускуларниот модел. Да се подсетиме, прво да видиме што се тоа корпускули. Корпускули се ситни, невидливи честички од кои се составени субстанциите. И воздухот исто така е составен од тие многу ситни честици, корпускули. Еве како изгледа тоа на една шема. Во еден сад, кој што има воздух, и еве како движи хаотичното движење на честиците во садот. Друг пример ни е со сад со клип. Земаме еден затворен сад со клип. Во ни е клипот, тоа ни е садот. Во садот има воздух. Кога клипот е најгоре на садот, притисокот на честичките врз клипот е помал. Ако спуштаме клипот, притисокот што го вршат честичките ќе почне да се зголемува. Тоа е оваа втората слика. Не затоа што се зголемил бројот на честичките, туку затоа што истите честички се движат во помал простор отколку првата слика и заради тоа почесто удираат на клипот. Затоа во првиот случај има помал притисок, додека во вториот случај притисокот е поголем. Еве да видиме сега уште друга демонстрација за Паскаловиот закон. Точно со Паскаловата топка, која што еве како изгледа. Тоа е една топка поврзана со клип. А и на топката, интересно што на топката има отвори, меѓутоа со еднаква големина се сите отвори низ целата топка. Ова е таа Паскалова топка. Демонстрацијата исто така може да ја најдите и на овој линк. Меѓутоа ќе го пуштам еве да видите. Во овој случај, бидејќи не може да се снима со воздуха кој е само полна да се долови дека се пренесува на сите страни притисокот подеднакво, топката е полна со вода. Ова е демонстрација за Паскаловиот закон. Паскалова топка, која што има еднакви отвори на целата топка, е пописана со еден клип. Како притиснам направи притисок, може да се биде дека водата излегува на сите страни подеднакво, што ни представува демонстрација за Паскаловиот закон, кој што гласи. Надворешниот притисок што действува врз течностите и гасовите се пренесува на сите страни подеднакво. И сега еден предизвик за вас, ученици, што може дома да го направите. Земете еден балон, врзете го убаво, надувајте го, врзете го убаво и обесете го да стои неколку денови. Само обесете го на некоја место, кај што ќе бидете сигурни дека нема да се дупне. По неколку дена може да забележите дека балонот е малку издишен, а не е одврзан. Ова покажува дека воздухот е составен од многу ситни честички кои малку по малку поминуваат низ невидливи отвори на балонот кон надвор. Е, сега да видиме нешто за балоните со корпи, со кои што може да се лета во воздух. Како да видиме балоните успеваат да летаат во воздух? Балоните успеваат да летаат заради полесниот топол воздух во нив. Пред да се запали пламенот, кој што има има боца во корпата, балонот стои на земјата и не полетува. Причина за тоа што честичките во балонот и надвор од балонот се на иста температура, на ист притисок и се движат со иста брзина. Честичките побрзо се движат кога им се менува температурата, т.е. кога им се зголемува температурата, тоа во овој случај го овозможува огнот внатре во балонот.
Поради зголемената температура, брзината на движение на частичките се зголемува, повеќе частички удираат над зидот од балонот од внатре, стварат поголем притисок на тој начин, балонот се дуе и бидејќи полесен од воздухот, полетува. Друг доказ дека кај гасовите вршат притисок е апаратот за мерење притисок. Само со притискање на гумената топка се гледа дека стрелката се поместува, значи се ствара притисок. Уште еден експеримент е следниот, кој што исто така ми е изведен во домашни услови. Потребни ресурси за тој експеримент ми се пластично шише, цевка за сок, балон, топол лепак силикон и сад во кој ќе истекува водата. Значи, погледнете во шишето како е. Во шишето е протната цевка и околу цевката е залепена со топол силикон за да не истекува околу цевката вода, значи да е добро затворено. И сега погледнете. Што можеме да забележиме дека излегува водата од цевката. Воздушниот притисок во балонот е поголем од надворешниот притисок и тој ја истиснува водата. Имате и линк до експериментот, може да го гледате повеќе пати. Објаснувањето е, како што таму кажам, значи се слободува воздух од балонот, неговиот притисок е поголем од надворешниот притисок, ја турка водата во цевката, водата истекува. Можете да пробате и овој да го направите. Имате, значи, шише, цевка и балон. Друг предизвик е, ви е потребно повторно само еден или за резерва два балони. Дувате еден балон, го врзувате, ќе го сликате балонот и потоа го ставате во замрзнувач. Следниот ден извадете го балонот од замрзнувач и проверете го балонот со сликата што сте ја направиле предходниот ден и ќе видите што се случило, дали останал балонот ист или се променила неговата форма. Ви благодарам за вниманието.